Со цел да се пробие новата сообраќајна лента од двојниот мост до крстоцитата во Стршани, во саботата беа урнати уште два објекта на улицата Стево Теодосиевски, поранешна Ленинова. На уривањето на објектот присуствуваше градоначалникот Никол Чујлиев, кој најави дека со оваа последна фаза се создаваат услови за изградување на булевар. По законската постапка, според актуелниот детален урбанистички план, овде на ова место е предвидено булеварски влез и излез на градот Кочани и по завршената експроприација од страна на локалната самоуправа во изминатите 3,5 години, по напорна работа успеавме да дојдеме на крајот до расчистување на овој дел од градот и стварање на услови, како што реков, за изградба на втората лента од булеварот, што ќе овозможи непречено движење на граѓаните од целиот град и непречен излез према Штип. Со ово очекувам дека ќе допринесеме во решавањето на сообраќајниот хаос и секако ќе допринесеме за подобрување на изгледот на овој дел на градот и секако за безбедноста на и на пешаците и на возилата кои се движат во овој дел на градот. Овде знаеме дека имаме две училишта и дека има постојано движење од страна на децата и сметам дека со ова навистина ќе допринесеме за зголемување на безбедноста, како што реков, и подобрување на сите услови, на сите они кои што се движат во овој дел на градот. Поради динамиката на активностите, се очекува за десетина дена изведувачот да биде воведен во градежните активности. Најпрвин ќе започне изградба на потпорен ѕид кај спортската сала, а понатаму и пробивање на улицата до крстосницата кај туристичката агенција Велјан, каде е планирана изградба на нов кружен тек.